Dobro večer vo 10-минутното интервју на телевизија 21. Вечерва гостен во нашето студио е господинот Ивица Васев, специјалист за развој на проекти во USAID Македонија или Агенцијата за меѓународен развој, Американската агенција за меѓународен развој, која оваа година одбележува 25 години работа во Македонија. Господине Васев, добре дојдовте во студиото на телевизија 21. Добро ве најдов, поздрав до гледачите на телевизија 21. Јас ви го честитам овој јубилеј и можете накусо на почеток да ни кажете кога, како и во какви услови почна работата на USAID Македонија. Значи, во право сте пред 25 години, односно точно во март 1993 година започна работата на Американската агенција за меѓународен развој во Македонија во партнерство со граѓаните на Република Македонија да работи во за развој на демократските процеси на државата, за развој на граѓанското општество, вклучување на младите во процесот на одлучување, за развој на економијата, на транзицијата од централизирана во пазарна економија и малку подосна, но сепак започнавме работа и во образованието за развој на, за подобрување на квалитетот на образованието и за поголема инклузивност на ранливите групи во образовниот процес. Во сите овие области со години слушаме за проекти и активности на USAID Македонија. Од кој проект вие најмногу сте задоволен? Со што најмногу се гордеете од постигнатото, од резултатите? Тоа е нефе прашање како на родител, кога му поставувате прашање кое дете му е подраго. Јас сум горд на сите проекти на USAID во Македонија, меѓутоа еве би можел да спомнам неколку, да речеме, кои допреле до огромен број на граѓани во Република Македонија. Например, еден од проектите го воведе, може би граѓаните и се сеќаваат, знакот за квалитет на месото и млечните производи. Граѓаните на Македонија научија да купуваат повеќе македонски производи, квалитетот на тие производи порасна. И ако се сеќавам добро, а јас сум специјалист за мониторинг и евалуација, па бројките ми се слабост, околу 170 производи го добија тој знак на квалитет, подосно од него произлезе и таа кампања за сонцето, значи, на производите. Тоа е гаранција за квалитетот која им дава можност на граѓаните, информација на граѓаните дека сигурно купуваат квалитетни, да, а потоа и домашни производи. Така. Во други проекти, например, кои го леснија животот на луѓето? Например, многу сум горд исто на проектот за што го работевме во рамките на декадата на ромите во Република Македонија. Еве ќе ви кажам еден податок. Од 2004 година имаше само 20 дипломирани роми на факултетите во Македонија, а 2010 век имаше 98. Па сега видите дека сме направили некаква разлика. Притоа таа програма за работата со ромите од основните преку средните и факултетите е превземено од владата на Република Македонија, што значи дека е сосема одржлива. Како изгледаат проектите? Прво се работи на подигање на свеста на населението, еве спомнавте образованието за ромите, или им помагавте како да се вклучат во образованието, или да ја ценат вредноста на образованието? На кој начин еден проект почнува и се заокружува? Проектите почнуваат со тоа што, нели, ги ангажираме целните групи со кои треба да работиме. Во случајов тоа се работеше за деца ромчиња од предшколска возраст, од основно училиште. Потоа дававме стипендии и менторства на роми во средни училишта и секако стипендии за работа на факултетите. Се разбира дека тука подразбира работа и со самите средни училишта, со наставниците кои треба да бидат ментори. Да, сеофатен проект, работа со родителите кои треба да сатат колку е значено образованието за младите роми, за да бидат образовани, да се вклучат во пазарот на трудот како способена работна сила. Имавте ли позитивен одговор на вашето ангажирање пред години да се сузбие монопол во телекомуникациите, ако не се лажам, и цените да станат попристапни за корисниците? Да, добро сте си ја завршиле домашната задача. Преку проектот за безжична Македонија воведовме, пред се сум горд на тоа што воведовме во тоа време интернет во сите 465 училишта во Македонија и во сите образовни институции и дисперзирани единици на Бирото за развој на образование. И истовремено го разбивме монополот што владееше на македонскиот пазар. Еве ви исто податок, јас обожавам бројки.
За цели 70% се намалија цените на интернет понудата во Македонија, токму заради партнерскиот однос што ги имавме со владата на Република Македонија и со приватниот сектор. Кои ќе бидат следните проекти, на кои полиња се насочувате од овој момент натаму? Значи, во Македонија ние од почетокот од нашето присуство, па до сега не сме ги сменили нашите стратешки правци. Ние ќе работиме повторно на подобрување на демократските процеси во државата, на вклучување на младите во образовниот процес, особено на ранливите категории на граѓани, и ќе работиме на појак економски развој, особено да речеме со малите и средни предпријатија за подобри услуги да нудат кон граѓаните, да имаат подобар пристап до финансиски средства и да можат бизнис организациите како коморите или други професионални организации да им нудат поголема помош. USAID помага и поддржува доста медиуми за плурализам во медиумите, за развој на дебата, за слушање на што повеќе страни од обштествениот живот. Дали имате тука некој одговор од јавноста? Мерлив ли е тој резултат што се обидувате да го постигнете? Мислам дека граѓаните се најдобро мерило за тоа колку сме постигнале во медиумскиот простор. Наша цел беше да овозможиме производство од страна на домашни уредници, на домашни сценаристи, на локални луѓе кои работат во медиумскиот простор, да воведеме нови содржини и да можат граѓаните да слушнат различни мислења, и токму заради тоа, како што забележавте, има повеќе дебати во медиумскиот простор, но не сум јас тој што треба да цени, туку граѓаните на Република Македонија треба да кажат, веројатно во некои истражувања, дали сме го постигнале тоа. Дали работата на USAID Македонија е сродна со ваквите агенции во соседните земји на Балканот, или се согледува потребата од една локална средина, па така се креираат и насоките во кои ќе се делува? USAID работи во стотина земји во светот. На Балканот работи во 5 земји. Се разбира дека секоја од земјите си има своји специфики и работат на полиња и во сектори каде што мислат дека има најмногу потреба за работа и за партнерство со граѓаните на таа држава. Како што кај нас имаме потреба за демократски развој, за економски развој, за подобар квалитет во образованието, и за тоа сме тука. Нашето мото е: Затоа се пријателите, за да помогнат едни на други. Најдувате ли на таков пријателски прием кога одите низ Македонија во помалите средини, кога се представувате, кога ги промовирате вашите проекти во директната комуникација? Да. Знаат ли луѓето за вас и знаат ли за вашите резултати? Не верувам дека има граѓанин кој не слушнал за USAID Македонија. Ми се чини дека од нашето последно истражување што го имавме, преку 90% од граѓаните на Република Македонија слушнале не е за брендот, туку за самата агенција за меѓународен развој, и јас барем лично, а предпоставувам и моите колеги, немале никакво негативно искуство. Јас ви благодарам за разговорот и за учеството во програмата на телевизија 21, а се надевам дека и гледачите ќе знаат повеќе од овој момент натаму каде се насочуваат парите што доаѓаат од американските даночни обврзници преку USAID Македонија. Благодарам вам на поканата. Во 10-минутното интервју го имавме господинот Ивица Васев, специјалист за развој на проекти во агенцијата за меѓународен развој, Американската агенција USAID.